Objavi vrednih drva, šupadna od Danila, me haknaja, ne me vratija. Кога се разведуваше исто како кога си болен. Бегаат сите од тебе да не ги префати тие да не се разведат. Доста мудро. Ги шпионирам сите, нели има на ТикТок. Кога немаш партнерски односи последните 10 години и си се препушташ на Вини Пу, Мики Маус, Пинк Пантер. Ќе платам на некој 100 евра. Добро. После погреб да испрати порака на сите фала ми многу што дојдовте. Еден на еден, во недела од 18.30 на Канал 5. Ја загади малце средима на Варон.